Кога сме кај фолк музиката, Благоја Грујовски дефинитивно е едно од најпознатите музички имиња кај нас. Денеска со мене во студиото на Репортер. Важа, добре дојде. Добро ме најдов. Драго ми е што си гостин за прв пат во Репортер. И мене ми исто така драго и морам да кажам дека сум пријатно изненаден. Така, драго ми е, да, уште кога влезе рече. И од амбиентот и од организацијата. Ти благодарам на убавите Честитки. зборови. Во најавата кажав, едно од најпознатите музички имиња, кој ќе размислиш вака колку години си на музичката сцена, може да направиш некоја рачуница? Како пејач почнав да настапувам од нова година 93-та кон спрема 94-та. Се сеќаваш ли со која песна прв пат се појави на музичката? Па прва песна настапив на Цветници, легендарниот фестивал Цветници, неповторен до сега. Тогаш имавме среќа, така. И среќа и врските, како да кажам, поред татко ми беше таму на фестивалот првиот човек. И некако ние со групата сакавме да се појавиме негде, бевме анонимни. Групата Меракли беше извини, да. И идејата беше да се појавиме и ние некако во јавност да не видат луѓето, за да имаме нели повеќе ангажмани. Што е нормално и што сега се случува. И јас тогаш го замолив татко ми некако дај види ако може и ние. А тој ми рече, кај ме најдовте сега, уште вие ми треба. Так. Немам песна, немам кај да ве ставам. Фестивалот беше препон. 62 со се нашата, 63 песни, тоа не било никогаш. Во 2 дена се одржуваше фестивал? Имаше 3 вечери, значи 2 полуфинални. На полуфиналните вечери имаше по 5000 луѓе во спортски сали беа. Во Куманово и не знам уште еден друг град. И беше навистина многу голема концентрација тогаш и секој имаше желба таму да се појави. И така имавме среќа, ете, улетавме некако, татко ми немаше песна. Ни кажа дека нема завршено песна. Сум го кажал многу пати. Немам готова песна, па дај да видиме што има нешто. И тогаш тој ни ја понуди онака ни ја пушти на магнетофонче. Сета моја младост бргу ми мина. И така. И ние не бевме нешто одушевени. Ем се молиме. Ем се молите, ем песнава. Ем се правиме важни. Демек не ни одговара, не било нешто. Сте покажале карактер, уште не. А станува збор за песната Туѓино јавано. Туѓино јавано, така тргна се. И? Да, и малку фалеше да се откажем. Песната не знам како и зошто, едноставно предизвика големо внимание, веројатно ги погоди многу луѓе. Македонија е земја печалбарска, нели? Печалбарски народ сме. Ние нема семејство кај што нема некој пријател, роднина и така. И очекуваше ли дека толку ќе биде, не само што Не, па ние не знаевме што се случува. Песната дека ќе се свири по свадби, по седенки, по Мене ми беше сомнително кога веќе луѓето наредните денови почнаа да ме покажуваат со прст. Први се чудев што е работата. Меѓутоа сватив дека тоа е тоа. Добро, колку си ти, да речеме, ќе се префрлам повторно на почетоците, ама кога веќе ја спомнавме фолк музиката и хитовите, колку си ти задоволен сега и кој е твојот став во однос на фолк музиката кај нас изминативе години? Па се е ирелевантно, што и да, каков и да е мојот став. Дали фестивалите вадат хитови како некогаш кога беше тоа. Валандово? Фестивалите сега се, можам да кажам, веројатно ќе се сложат многумина дека се проформа. Така. Меѓутоа сепак еве како една реминисценција од тоа време останале како традиција. Некои фестивали обстана. Валандово, Цветници. Цветници не знам дали обстана. Цветници мислам дека веќе не. Понекогаш се одржува, да. Цветници кој беше број 1. Така. Едно време. Охрид фести понекој така. Роса фест. Има фестивали, добро. Сепак е добра можност некои млади изведувачи, нови, па и некој по возрастен изведувач да се представи ако има нешто ново. Меѓутоа, каде е проблемот? Вниманието на публиката не е веќе таму. Тоа се. Фокусот е на друга страна. Затоа е жалосно што тие се прават, излегува дека се прават проформа. Имаш еден период во твојата музичка кариера. И сега се сеќавам јас една фотосесија каде што се сликаше малку подразголем покрај едни водопади во Воден ли каде беше тоа, не знам.
Не знам дали се сеќаваш, па продукцијата наложи да се повлечат тие фотографии. Не, сум имал разни глупости во живот. Не е тоа глупост, него зошто сексипилот заради кој што нели се наметна и на музичката сцена, не го искористи да речеме, туку ги повлече тие фотографии, се преориентира на... Не сакам да видам тој флеш тип. Так. Не сум тој. Се сеќаваш за кои фотографии ти? Да, не, како ни измагла ми е. Меѓутоа, често пати сум послушувал некои сугестии и после сум сватил дека тоа е фактички не е за мене. Значи не можам да видам нешто што не сум јас. Сега да се тетовирам, па да се правам, па минеш. Добро, на почетоците во кариерата секој има право да Да, секој право има да експериментира, да види. Меѓутоа во суштина јас секој сум бил повлечен, дискретен, не сум бил нападен и тоа. Добро, меѓутоа важеше за и се уште важи за човек кој што секогаш им се допаѓал на жените, особено кога се појави на музичката сцена, не е нешто ново. Не можам да влијаам на тоа. Так, како реагира сопругата на сето тоа, на сите им обети или веќе е... Не, па тоа ништо не значи. Так. Фактички од сето тоа што се зборува, дали 1% е точно. Так. Значи мене ми калемеле многу, ми припишувале многу некои приказни авантури кои само на филмови ги имаат, тоа во реалноста не постои. Тоа ти пречело во приватниот живот и колку тоа ти сметало? Не, ми пречело лично мене како индивидуално. Во животот не ми пречело, меѓутоа мене ми пречело затоа што ја не сум таа личност. Так. Не сум јас тој. Меѓутоа ете кога ќе те ако те пишат, тоа е таков и готово. Мислите, овие години се носиш колку те погодувале аферите за тебе или? Па не ме погодувале аферите, ме погодувале како не погодувале. Меѓутоа јас се тешам затоа што не сум единствен. Так. Повеќето јавни личности ги следи истото. Кога веќе си... Така што не е ништо ново тоа што се случува. Народот едноставно мора да се испразни на некого. Так. Инаку ја не сум ништо различен од другите. Мојот живот е еднаков, сличен како на секој друг човек. Меѓутоа луѓето не знам каква представа имаат. Ајде за короната малку, тој бурен и тежок период од твојот живот. Зимата во јануари се разболе, 3 дена имаше симптоми со температура. Па не, првите симптоми беа така некако бенигни. Болка во мускули, онака малку као малаксаност. И јас мислев дека сум настинал. Некава настинка. Меѓутоа, третиот ден или четвртиот дојде главниот удар, температура, која не се симнуваше, околу 38. Ни горе, ни долу. Ни ваму, ни таму. И така, подучен од некои искуства на мои пријатели и друго што сум слушал, реков да не ризикувам, да одам во болница. Те примија во болница? И така ме прегледаа, така ме примија во болница во 8 септември. Таму бев 3 дена, уште на вториот ден, уште повеќе се лоши ситуацијата. Не можев веќе да дишам, нормално, мораше со маска, и со маска ја водеше тешко. Значи, беше... Добро, во тие моменти, што ти велеа лекар? Опасно беше, како што рече господината, ризик јак. Ризик јак. Мила душа. И снимката, томографската снимка, покажала дека јас сум тотално блокиран. Значи, не може да дишам. И ни препорача веднаш, според таа слика, јас сум имал цитокинска бура. Едноставно ни препорача да одиме во Систина, и тоа итно. Од 8 септември те префрлија во... моите, мораш да одиш во Систина, што вие реков, добро е овде ќе ме излекуваат. Се уште не си верувал дека тоа е сериозно? Не знаев што се случува со мене, само знаев дека не можам да дишам. Кога те примија во Систина? И дојда вечерта од Систина со комбе, со скафандери, ме ставија на носилка со маска. И од таму почна таа 2 недели Голгота, така. Голгота, која траеше првите денови, меѓутоа таму се спремен тим, одма тој лек го добив јас. Добро, кои денови беа најкритични? Што ти се случуваше? Некаде прочитав дека велиш како да бе во клиничка смрт, како да сакаше некој да излезе од мене. Да, имав такви неколку феномени ми се случува кои никогаш не ми се случиле. Така.
Не можем јас да го објаснам. Така. Некој велат си халуцинирал. Без оглед колку те фати, Јас мислам дека има многу подобри мотиви за халуцинација. отколку тоа што го. Јас го Така. го перцепирав како представа. Значи не знам дали било сон, дали било Така. нешто друго. Дојдов до една црна тврдина. Висока и широка, непрегледна. И амбиентот беше како темен со виулица некоја снежна. Сето тоа претпоставувам во... Да, како сцена пред мене се појави, а неколку пати претходно осетив како еден од мене сака да излезе. Тогаш прв пат почувствував дека има двајца, дека ние сме два ентитета, какви, не знам. Не знам кој е кој, само едниот осетив дека е уморен од се и сака да излезе. И добро, колку те фаќаше страв дека тука може би е крајот. Што ти поминуваше во глава во тие Па не моменти? знам, имаше една сестра во војна болница која ми испраќаше од таму. Ми рече, мислам дека Јасмина се вика, ми рече само концентрирај се на дишењето, Така. не мисли на ништо друго, немој да се плашиш. И може би тоа ми помогна, ме охрабруваше, она. Добро, после 2 недели поминати Голгота во Систина, кога си дојде дома, што си рече? Па добро, тоа веќе беше Колку отпосле те олеснувачки фаќаше страв многу. дека може да се искомплицира Па да, имаше. ситуацијата ради тие Крвната слика ми беше постковид. катастрофална, резултатите беа Така. катастрофални од многу хемикали што сум ги примил. Така. Јас бев целиот со инфузии. Имав дури не можеше крв да се извади веќе. Од тие високи вредности на како ги вика димери. Предпоставам дека и оправувањето тешко Па било. одеше многу тешко, бавно. Јас кога дојдов од болница не можев да се качам по скали. Значи не можев да седнам па да станам. Колкава поддршка беше сопругата? Па да, Ирена, многу голема. предпоставувам. Поддршка, она имаше голем стрес. После кога излегов од болница, јас требаше не се да лекувам од стрес и од шок. Така. Јас спомнав сопругата Ирена, колку години сте во брак? Па не ги бројам сега. Не ги броиш годините? Не, доста. Па сигурно до 13 години. Така, таа е 20 години помлада од тебе? Па поточно 24. 24. Колку таа разлика во годините влијае? Па кај мене се на 12 години. Така. Се е во знакот на тигар. Сите сме тигри и во фамилијата, и жените, и сегашната, и бившата, и синовите, Така. и брат ми. Сите сме на 12 години во годината на тигар. Што значи Тоа тоа се е поточно? интересна некоја коинциденција. А и не знам, не сум сигурен дали е коинциденција. Како се Тоа со датумите, со годините. Добро, татко си Немам на доказ. 24 годишен син и на 12 годишен син. Како е сега? Поранешната жена беше 12 години помлада, а другата е 24 години. 24, да, убаво си Сега кажа третата не знаеме. Може би. Не сега, не се замлатува многу. Не би со 12. Што е многу Добро е, многу. коронава ти го задржала духот, ако ништо Да, друго. и разумот. Да, и разумот, тоа е најбитно од се. Добро, хајде се од кај да почнам. Беше во брак со една од најпознатите презентерки, Татјана Стојановска. Сега си во брак со Ирена. Знам дека со Татјана сте во добри односи, неодамна работевте на некој заеднички проект. Како е? Тоа беше случајна околност каде што имаше многу учесници, така. Така. Некој хуманитарен проект беше. Добро, кога ќе се видите, еве и оваа фотографија која рече еве. Не, па ние ретко се гледаме, Ретко сте меѓутоа така. имаме добра другарска релација и никогаш не сме имале поинаква. Така. Секогаш сме биле во добри релации, пријателски. Не сме имале проблем. Така. Така. Синот Матеј, 24 години, што го советуваш Тоа е како... веќе возрастен човек. Така. Можеш Момче, колку и дедо ама да и- бидеш, да се разбереме. Ама ако е реши да маж се жени. веќе. Така. Он е веќе самостојно си живее, во свој стан живее, вработен е, Така. дипломиран.
Што го советуваш како татко? Уште да се ожени. Па ете, што го советуваш како татко кој што... Па не можам да го советувам јас. Јас за мене самиот не можам да се Така. советувам, а камоли некој друг да му селам памет. Тој е паметен. Се занимава со музика, покажува? Не, со музика не се занимава воопшто и никогаш не се занимавал и немал ни интерес. Што и не е страшно. А помалиот син Марко? Помалиот син исто така не се занимава, барем до сега. А тоа обично се гледа Од мало дете. на мали години. Да, така. Јас сум се интересирал уште од 4-5 годишна возраст. Уште од забавача. Значи сум имал желба. А он веќе има 12 години и си игра Nintendo. Во друг... Fortnite. Во друг филм. Да. Не ми кажа колку години си во брак со сопругата Ирена, а не ми кажа како ви ова почна синот љубовта. малиот нека биде ориентација, 2-13 години. Не ги бројам, значи. Тие. А не кажа ни како ви почна љубовната Па приказна. случајно Случајно. како и се друго. Така. Ако има случајности, така една случајна средба во некој бар. Колку се носи таа со така твојата беше. популарност, колку те поддржува во... Па ме поддржува, да. Ме поддржува, сака да помогне колку што може во морална смисла, како Така. поддршка се грижи за тоа. Кога се појави на Се музичката... нервира кога нешто Аха. не оди. Кој повеќе попушта во однос на карактерите? Ти или сопругата? Па, Кој е попушта? јас повеќе попуштам, да. така. Јас сум флексибилен. Така ме научил татко ми. Па го спомна татко, ти сега пак те Нека прашам. си лафит. Нека си лапет, така ми го изема сега мојавето, потекнуваш. Роден си во Белград, тоа е нешто што не го знаев за тебе, ама си... Па да, многу мина не знам. Да. И не е нешто многу битно, меѓутоа... Ама како испадна да се родиш во Белград, еве? Епа, Еден татко ми- Лозоровец, татко ми- родом да. по потекло од Лазарополе во... Јас сум од студентска љубов. А, така. Во Белград, мајка ми е од Ужице, тогашно Титово Ужице, а татко ми е од Западна Македонија. И така се нашле во Белград, татко ми се занимаваше со музика и се имаат најдено во некое културно-уметничко друштво. И татко ми имал среќа да работи со најголемите имиња на тогашната популарна фолк народна музика таму. Од Тозовац до Цуне, Лепа Лукич и така натаму. Меѓутоа, тој е мијак и не може да се одвои од својата фамилија и тука му биле браќата, сестрите, кои го изгледале него фактички. И тој се вратил во Скопје, значи. Од Белград? Аха. Од Белград во војска во Ниш и потоа се вратил во Скопје. А Скопје беше поплава, па земјотрес. Јас кога сум се родил, 62 во Скопје била поплава. И тогаш бил татко ми во војска. Меѓутоа 63-та уште една катастрофа, земјотресот, така што не сме имале кај да дојдеме јас и мајка ми. И сме биле во тој краток меѓупериод во Ужице. А татко ми дошол тука да обезбеди живеелиште. И од тогаш, од 64-та, ние дојдовме тука. Јас кога дојдов од Ужице на 2 години сум зборувал српски. Со оглед на тоа што твојот татко е познат музичар и композитор, Мате Грујовски, ти претпоставувам дека тоа беше пресвртница за да се решиш за фолк музика, зашто никогаш не се реши да пееш поп Па музика. најверојатно е тоа влијание. Инаку јас се занимавав први почнав со рок музика. Така? Уште во гимназиските денови. Јас воопшто не сум слушал народна музика. Сум била присутна во мојот живот, меѓутоа не сум обрнал внимание. Јас уште како дете татко ми ме носеше во Нерези, во старото радио. Таму беа студијата. И имав можност да ги гледам, значи, тие врвни уметници. Значи, од Виолета Томовска, Сариевски, сите тие, кои ден денес останаа легенди, јас сум ги гледал као дете во живо, во студио. Значи, имало влијание некој кај мене, иако во тинеџерските години веќе јас слушав друга музика сосема, она што беше популарно во светот. Ори имаше некој идол од тоа време? Па немав идол, туку она популарна музика што е. Так. Што се слушаше и од Југославија што беше, Бело дугме и тие, нели сите групи легендарни, Time, Смак, рокерски групи.
па и од на светско ниво. Се што беше актуелно тогаш. Меѓутоа реши да пееш фолк Тоа музика. се слушаше. Не, јас не решив да пеам уопште, ја никогаш не сум така. замислувал дека ќе бидам пееш, ниту ме интересирало тоа. Јас напуштив виолина уште во 8 одделение, не сакав да свирам, иако мислам дека бев талентиран. Меѓутоа имав други преокупации, спорт, фудбал, па бокс, па ова, па она. Од се сакав по нешто. Така што тоа музичкото го се откажав. Отидов во гимназија. Во која гимназија? Во Георги Димитров. Георги Димитров, така. И таму некако тогаш во тие години почнав да со саксофон да се дружам и се занесов по тој инструмент и нормално прва музика беше рок. Повеќе рок отколку джез. Джез, така. Да. И така свирав со некои групи во тоа време што беа тие младешки авантури. Така. И запиша студии по новинарство? И потоа јас имав вечна дилема. Татко ми сакаше да бидам музичар, мајка ми сакаше да бидам интелектуалец. Така, Така. не сакаш уште еден тезгар, нели? Така е зборот, музичар. Добро, ги викаат тезгар. да. Но ете, јас некако на двајцата им ја исполнив желбата. Па стана и И музичар станав и и новинар, интелектуалец. ама и Така. музичар. А најмалку на крај паметно ми паѓало дека јас ќе земам микрофони да пеам. Тоа се случи непланирано токму на овој фестивал што го спомнав. И туѓино јавно. Да, Кога се јас во појавите? групата не бев пеач. Така. Не само што не бев пеач, не отворав уста. Па кој пееше тога? А си имаше така. другите членови пее. Ти на плей... Не беше плейбек, Цветници беше се пееше во живо. Не, Цветници беше плейбек. Плейбек, па добро, хубаво си Меѓутоа, каже, некој само мора- отвара некој мораше да влезе во студио да сними. Така, се шалам. Запиша студии по новинарство, работеше како новинар во македонската телевизија или во македонското Во радио? македонско радио, да. Така? 16 години. 16 години во 16 меѓувреме. бурни години Пошто го памтиш тој... во историска смисла. Така, пошто го памтиш тој период. Па го памтам како многу напорен период, затоа што ја паралелно имав паралелен професионален живот. И одев да свирам со групата, меѓутоа во меѓувреме и се вработив. Имаше конкурс, се пријавив на конкурсот. И дали за среќа или не среќа ме примија. Така. Да, и тоа во тешката редакција, во Деск на Македонско радио, кој во тоа време беше, мислам, број 1 редакција во Македонија. Добро, малку пред крај, важи за човек кој што внимава многу на физичкиот изглед, она што го знам за тебе дека внимаваш и на исхраната, дека не си склон на пороци, што е на менито на Баже Груевски за сите овие години да изгледа исто и непроменето. Па немам некој специјално мени, меѓутоа главното мени и главната формула е умереност. Така. Се е до дозата. Едно кафе окей, ама не можеме 5 Не може кафе. 10 кафиња. Така и со ракија. Така. Значи не сум се лишил од ништо во животот. Со добро друштво и ќе се напијам, и ќе запалиш некоја цигари, иако јас не сум пушач, дефинитивно никогаш не сум бил пушач, но Една од нормално, мерак не е... Не една и повеќе сум палил, меѓутоа тоа не е редовна зависност. Така. Јас можам, ако немам друштво, ако нема никој околу мене да те мотивира, едноставно не помислам на таква работа. Добро, немаш некој посебен режим на исхрана, одиш на вежбање, Не, вежбање не. некоја рекреација? Чекам сега да помине зимава, па да си почнам со Така. точак се возам. Не сум некој фан спортски. Мој омилен спорт е бокс. Добро, да, рече тенис- дека си тренирал бокс не, како не го познавам. бокс како дете. Да, во гимназија. И гледаш и денеска бокс? И ден денес на YouTube да следам или се враќам назад во времињата од овие светски Боксериште. врвни. Така. Да. Сакаш брандирана облека, кој се грижи за стилот на облекувањето, освен Не. носијата на 2 пати што е облече за Не, снимањето на еднаш видео. само облековме носија за емисијата во Пустец. Инаку тоа е куриозитет беше само Јасно. еднаш. Еве, аз Ирина, се и преска коментиравме оваа фотографија. Колку Да, стара ова оваа е стара фотографија од 94-та
година. Ова е Ирена Спировска, за тие што нема да ја препознат, па сликава е малку матна. Да, тоа е стара слика, направена Так. во македонска телевизија таму. Да точек на нова година рече нешто или Јас бев новинар во радио тогаш, така? а она работеше исто таму во некоја програма во телевизија, не знам точно во која. И така некако, веројатно, режисерот на таа новогодишна програма дошол на идеја да ме покани мене и Нејзе Так. да водиме ова новогодишна програма. Затоа што јас бев таму вработен, плюс бев пејач. И така некако на идеја дошле. А и сега дошле на идеја. Пак да работите заедно, претпоставам и приватно Да, дека се продуцентот му текнало, ете Ирена и Благоја да водат таа емисија. Так. И мислам дека е окей. Зашто не? Јас прифатив со задоволство. 2 години беше пандемија, музиката беше застаната, се беше застанато, сега некако полека се отвараат работите, Па да, освен и драго ми е Везилка, што. ете така, кои ти се идните планови, музички настапи, што ти е во... Па да, веќе агендата. почнувам со како да кажем, посасилена активност. Помина зимата. Зимата нема многу активности. Меѓутоа сега еве веќе се отвараат доста канали за работа. Так, Се чини дека корона малку како да попушта. доста беше. Фала му на Бога. Гледаме ете колегите почнуваат да патуваат. Америка, Европа. А така турнеите. Австралија турнеи. уште е некако Не те заклучена. прашувам, така. Меѓутоа ете се отвараат можностите за работа. Баже, помеѓу боксот и музиката ти благодарам што беше гостин во студиото на Ти благодарим и тебе за Репортер, поканата. така Ми е. беше навистина задоволство, Драго ми. особено што се најдовме од По исти иста крај. линија од Реканскиот крај, така. Од Коденами. Од Коденами. Па добро, Гари и Лазарополис се први со Само што немате вие река, тоа ми е многу жал, ама добро. Па сега добро, некогаш ја има, некогаш ја Некој нема. нема. Кај што тоне, извира. Ти благодарам на убавиот разговор. Нема што. Поздрав.